Успешен старт на втората полугодиево македонска каменица. Образовните институции, Средното обштинско училище Милијаневски Джингар, Основното обштинско училище Свети Кирил и Методи, како и јавната обштинска установа Детска градика Бамби, по завршениот зимски распуст нормално функционираат со присуство на сите вработени ученици и дечињата од предшколските групи во Бамби. Учениците во Средното обштинско училище Милијаневски Джингар Македонска каменица денес официјално е започнала наставната програма за второто полугодие и нема отсутство од ниеден ученик. Сите професори се дојдени на работа и наставата се одвила без никакви проблеми. Денес во нашето училиште Свети Кирил и Методи почна второто полугодие, обезбедени се средства и услови, сите наставници си беа присутни на работа, немаше никакви проблеми. Од денеска официјално нашата установа Детска градинка Бамби од Македонска каменица продолжи со работата. Малку имавме намален број на дечиња во текот на овие 2-3 недели, но сега во денеска со полна пареа, дечињата се вратија сите во градинката и продолжуваме со програмата и проектите што ги имаме зададено од Министерството за труд и социјална политика. Значи се што треба да реализираме, продолжуваме понатаму. Со нормалното следење на наставната програма од Министерството за образование и наука, учениците нема да губат од истата, со што би резултирало со настава за време на викендите. Инаку наставниците, професорите и воспитувачите од Каменица не ја подржуваат идејата на сонг за штрајк и бојкот на наставата.